Овие луѓето си купуваат плац од банка која што го ставила на лицитација. Претходно плацот бил на Пелагонија. На лицитација луѓе во фирма си го купуваат плац, си прават објект на плац. Биле канцеларии, не е битно шо биле. Доаѓа некој, го руши. Значи не е државен орган, не е општина, не е обвинителство, не е никој. Нема наредба од суд. Си доаѓа некој и руши. Полицијата доаѓа, констатира, да бе, стварно е срушено, бе. Да го прашам господинот Мицкоски, кривична пријава за овој што срушил ќе пуштиш или обвинителите диареја имаат? Фирмава приватна што го рушела човеков е блиска на потпретседател на владата. Велимир мене ми се јави и вели: гради човекот до нас. Јас вика пред едно скоро месец дена му се јавив да не си заинтересиран за нашево место и така. Но не, не сум заинтересиран, добро. Да нешто он сакал да го зима, па ние си наетиме, па не знам, висока цена бараме, значи не стана муабет воопшто. Значи не е заинтересиран за имотот. Сега се случува, вика, ми го сруши објектот. За оваа работа се оди притвор.